Денес верниците го слават празникот Света Тројца, посветен на Отецот, Синот и Светиот Дух. Овој празник за нас значи слегување на Светиот Дух врз апостолите. Света Тројца се јавува Бог врз апостолите во вид на пламени јазици и го прославуваме Отецот, Синот и Светиот Дух, единосушната и неразделна сила на Пресвета Тројца. За вечерата вчера се направија ново казани со јагнешко, денеска теле се направи со телешко, теле кламе. Утре се прави разновидна храна. Луѓето се поклонуваат у храмо, се помолуваат и доваѓаат на рочок. Исто така имаме спремано, ќе има пејачи, нешто, фолклорни групи, па и да го развеселат народу во името на Бога, да го прослават. Оти Бог се слави со тимпани и со зурли. Во манастирот во населбата Баби традиционално и оваа година се подготвуваше голема прослава со свечен ручек, како и културно-уметничка програма. Првиот ден подготвуваме 22 лонца, еве може да ги видите. Вториот ден подготвуваме 18, третиот 8. Јас сето тоа, јас ги приготвувам со помош на луѓе тука што доваѓаат, што се задоволни. Храна беше подготвена во големи количинија и оправдано, затоа што овде доаѓаат голем број на верници. Од Скопје. Од Драчево, Скопје, Драчево, да, идеме, играме, сека година идеме на манастири, играме, пееме со музика, со друштво, со цека. Најдобро, најубаво ни се допаѓа. Убаво. Штитска беше пастор Мајлија кога одржават? Или на бабата, како на земникот на баба? А опробиш ти? А овде сум прв пат. А многу е убаво. И воздухот е чист. А и луѓето, мислим, вака што год комуницирам, нема проблем. Мислите, кога со нив човек и поразно. Секоја година. Поштување према народа, према црквата, према... Бога што е најмокнио, што дава сила на секој да може да дојде и да се оди здрав и прав. Секоја година доваѓаме, нека ни се Тројца на помош, здравје нека дава на деца, на нас, на сите. Ја сме од Јакимово, Виничко. Прв пат доваѓаме, ама ќе доваѓаме секој пат. Многу убаво. Граѓаните кои денес беа овде презадоволни, доаѓаат од секоја градче на државата, а до година би дошле пак.